Свраш тип ова ракочани најостро ги демантира лагите изнесени на пресконференцијата на Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН Кочани и ја известува јавноста дека при поднесувањето на кривичната пријава против директор на училиште е постапено во координација со надлежен јавен обвинител и со судија од Основен суд Кочани, при што е испочитувана целата законска процедура. Затоа апелираме да престане ширењето на лаги со цел да се попречи правдата. Ви известуваме дека од страна на полициски службеници од ОВР Кочани во координација со Основното јавно обвинителство Кочани преземени се сите потребни мерки и активности во врска со овој случај и на 18. октомври, согласно член 49 од правилникот за вршење на полициските работи, извршен е увид во документацијата и евиденциите на Средното општинско училиште Гошо Викентиев, пошто е обезбедена наредба од судија за претходна постапка од Основен суд Кочани, одземена е документацијата и по целосно документирање на предметот на 24. ноември до Основното јавно обвинителство Кочани е поднесена кривична пријава против СЗ за кривично дело злоупотреба на службената положба и овластување. Имено пријавениот вршител на должноста директор на Средното општинско училиште Гошо Викентиев во Кочани со отпочнување на учебната 2022-2023 година дал под закуп деловен простор собственост на училиштето на правно лице од Кочани без да спроведе посебна постапка за закуп на недвижни ствари со електронско јавно надавање и без да склучи договор за закуп на деловен простор. Пријавениот бил должен да формира комисија за располагање со недвижни и движни ствари на училиштето, која ќе ја спроведе постапката за електронско јавно надавање за давање под закуп на деловен простор и да склучи договор за закуп на деловен простор со најповолен понудувач, односно учесник на јавното надавање, кој понудил последна цена која представува највисока цена за месечната закупнина. Но пријавениот ја искористил својата службена положба и овластување и сам го избрал правното лице на кое му го дал деловниот простор под закуп. На тој начин, пријавениот го оштетил буџетот на училиштето, а на правното лице му овозможил бесправно да стопанисува со бифето и да се стекне со поголема имотна корист, се вели во демантот, испратен од СВР Штип, ОВР Кочани.